На 5 мај, денот на македонскиот јазик, кога се одбележуваат и 80 години од неговата кодификација, во 360 степени ќе зборуваме токму за јазикот. Во фокусот ќе ни биде Законот за употребата на македонскиот јазик, усвоен во јануари 2024 година, со кој се врзуваат многу надежи, но кој сѐ уште не профункционира. Се разбира, ќе прашаме зошто, а во студиото на МРТ вечерва со нас се Менка Андреева, директорка на Инспекторатот за употребата на македонскиот јазик, Симона Груевска Маџоска, редовна професорка на Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков и претседателка на Советот за македонски јазик, Симон Саздов, редовен професор на катедрата за македонски јазик при Филолошкиот факултет Блаже Коневски.